знае, си знае. Деве се, се влече нешто овдека, дигнем од. Е, така, да се види што е. Да се види. Врвчето, сакате го видите врвчето како се витка? Опа, бабач, бабуш. Нема зима, нема лето. Кој си знае, си ги пеца. Еве го, ајде, ецком. Дојди бато да те погали. Оди срце моје. Еве го. Мали ги ме срце. Фале во телефон на страна. Ах, што е мерак мајсторот. Да се види, ајде, чекай. Кој си разбира од овие фаќање? Држа, држа, мали. Не можам да ќе. Ајде. Не е многу ова, едно кило некај, а? Кило. Едно кило и пол, две. Накај три. Ама кој знае да ги лови? Повели, дечко, ти крабджија што ја дадат бубрези за тебе, не си фати. Е, тоа ми се допаѓа. Ајде, пријатно. Ке гледате на мокри браќа. Се видимо.